Реализиравме повеќе проекти во Јегуновце, спортска сала, градинка, полиција. Потребни се уште локални проекти, како и поддршка за земјоделците. Ова го истакна носителот на листата на ВМРО-ДПМНЕ од шестата изборна единица Владимир Ѓорчев на синоќешниот митинг во општина Јегуновце. Ги чувствуваме проблемите на луѓето. Знаеме што е тоа што им тежи на семејствата. Ако имаме стабилна влада, многу повеќе проблеми ќе можеме да решиме. Ако немаме стабилна влада, ако државата не ни е стабилна, тогаш ќе биде многу потешко. Не само што нема да можеме да решаваме проблеми, туку проблемите ќе се зголемуваат. Пред присутните се обратија и кандидатот за пратеник Горан Маноиловски и Ангеле Стојановски. 2,5 години претрпевме многу и како народ, и како земја, и како партија. Но ВМРО-ДПМНЕ секогаш било и ќе биде на браникот на татковината. ВМРО-ДПМНЕ секогаш стои цврсто на зборот дека Македонија била, е и ќе биде на нејзините граѓани. Како и на претходните изборни циклуси, така и на овие избори, ВМРО-ДПМНЕ излегува со конкретна програма, конкретни проекти и визија која секое населено место од Република Македонија да стане поубаво место за живеење на секој наш граѓанин, без разлика на верската, партиска или етничка припадност. По Јегуновце, од ВМРО-ДПМНЕ одржаа митинг и во Блок 70 во Тетово, каде што се обрати кандидатот за пратеник Наташа Блажевска. Пред граѓаните беа представени новите проекти во рамките на новата програма.